Кажете ми, каде е вистината за цементарница? Имате ли увид, бидејќи од компанијата вела дека имаат градено филтри и дека не го загадуваат воздухот, меѓутоа градоначалничката на град Скопје Данела Арсовска пак тврди дека тие се еден од најголемите загадувачи. Што вели Министерството? Вака, согласно постојната законска регулатива, како една од поголемите инсталации во државата, цементарница Усие поседува интегрирана дозвола, во која што точно се дефинирани услови за работа и начин на мониторирање. Значи, точно знаат како компанија и како инсталација, што све треба да имаат за да го намалат загадувањето на животната средина. Ова што го споменавте во однос на, особено во однос на воздухот, мораме да кажеме дека на две емисиони точки се мониторира цементарница Усие, тоа е ротациона печка 3 и ротациона печка 4. Податоците кои што ги има Министерството, врз основа и на селф-мониторингот, значи што го прави цементарница Усие, дека како емисионите, значи средномесечните емисиони и концентрации од овие две емисиони точки се под стандардите, значи не вршат загадување. Е, сега, оно што е исто така битно, а за кое што се врши контрола, контролата ја врши Државниот инспекторат за животна средина, ние само ја следиме интегрираната дозвола, секако во соработка со нив, е дека во овие, на овие две места, значи ротациона печка 3 и 4, како систем за прочистување се вградени врекјасти филтри, тоа е утврдено во интегрираната дозвола, со стапка на искористеност на истите од 100%, што значи дека они, оно што е побарано со интегрираната дозвола, го исполнуваат. Тогаш на што се должи коментарот на градоначалничката? Предпоставувам дека се должи на еден увид кој што го на вонреден надзор фактички кој што го направи инспекторатот, Државниот инспекторат за животна средина, кога се утврди дека од котларата за парно грејење, значи за грејење на просториите, се покажува надминување на NOx, мислам дека само на тој параметар, само на азотниот оксид, и веднаш беа задолжени од инспекторатот да се префрлат на грејење на газ. И сега, согласно правната регулатива, бидејќи беше тогаш изречена казна, се поведе постапка за спогодување, има Министерството овие води комисијата за спогодување, и имаше две седници на кои што, за жал, не успеавме да се спогодиме со цементарница Усие, и сега продолжуваме согласно закон. Најверојатно Државниот инспекторат за животна средина ќе пристапи кон прекршочна постапка, па ќе видиме како ќе се одвива процесот, меѓутоа секако задолжението за да се префрлат на газ останува и ќе видиме како овој процес ќе продолжи. Меѓутоа станува збор само значи за котларата за парно грејење од кој што се затоплуваат просториите во цементарница Усие. Ајде малку поинакво прашање, кога конечно ќе се воведат регулативи за селекција на отпад во секое домаќинство и дали веќе е почнат тој процес во некоја општина? Законски се поставени. Во моментов од нашите сознанија што ги имаме, знаеме дека само општина Прилеп сериозно работи на ова прашање, и тоа е за поздравување, и јас апелирам до сите општини да го следат примерот на општина Прилеп, бидејќи ова не е од скоро, они веќе неколку години назад тоа успешно го спроведуваат. Значи, во нашите закони постои опцијата, споменавме тоа уште од 2004 година, значи во првичниот примарниот закон за управување со отпад, но и со новиот закон. Локална е надлежноста, значи треба да се постават посебни канти или контейнери, ќе одиме сега најверојатно со контейнери кои што имаат различна боја, и точно се знае во кој контейнер што ставате од отпадот кој што може да му се изврши селекција и потоа нели да се рециклира. Е, сега, во рамките на тоа што ние како држава можеме да помогнеме, значи, од надоместокот за пластични кеси што го собравме, оваа година ќе распишеме јавна набавка со која што планирано е некаде околу 7.000 контейнери со големина 1,1 метар кубен, тоа не се мали контейнери, да ги поделиме на сите општини во државата, согласно големината на општина и бројот на жители. Обштините годините наназад, значи има изолирани примери каде што значи се обидуваат да воспостават примерна селекција.
на отпадот. И оно што е добро, значи постојат тие се наречени, само момент да ви кажам, колективни постапувачи. Значи колективните постапувачи се тие кои што ќе го соберат и транспортираат отпадот кој што ќе биде собран во овие контейнери, значи согласно законот постои можноста, колективни постапувачи имаме. Државата сега ќе направи напор да поделиме што повеќе контейнери како би можела да се селектира отпадот и ги охрабруваме општините да продолжат со овој процес. За кои подрачја во државата може да се каже дека во моментот се еколошки чисти или, ајде во една друга насока, можеме ли да посочиме критични точки на загадување во целата држава? Ајде, кој е најголемиот проблем? Не можеме да кажеме во моментов. Знаете, ако во одреден дел, да речеме, сме интервенирале, пример, во делот на заштита на подрачјето, како заштитено подрачје, секогаш паралелно ќе ни се јавуваат одредени проблеми на кои што мораме да работиме и да ги надминеме. Во делот на загадувањето на воздухот, многу се битни и климатските фактори, значи се направи доста изминативе години, особено во делот на замена на системите за грејење, државата интервенираше во многу јавни установи, во соработка со општините. Исто така, општините направија, значи, субвенционира голем дел од активностите, да речеме, граѓаните исто така да си ги променат, ги паметите оние акции замена за стари печки, за климатизери. Значи, континуирано се одвиваат акции. Јас неколку пати до сега сум изјавила, особено во делот на загадувањето на воздухот, е долг процес. Треба големи инвестиции, треба промена во навиките. Скоро читав една многу, многу бава репортажа во однос на тоа што значи суво дрво за грејење и што значи влажно дрво за грејење. Која е разликата кога горите суво дрво и кога давате доволно кислород во самата печка, без разлика дали е таа стара или нова, и што значи кога ставате влажно дрво во однос на загадувачките материи кои што ги испушта печката во случај со суво и со влажно дрво. Значи разликата е голема, значи треба да зборуваме, треба постојано да ги информираме граѓаните за вакви активности. Јас се надевам дека кога ќе ги спроведуваме кампањите, дека оваквите едноставни примери треба да им дадеме на граѓаните за да можат да разберат и за да можат да делуваат. Уште едно дополнително прашање, ако не ви е проблем, докаде процесот со прочистителна станица Скопје, дали во догледно време може да видиме некое решение? Јас сум секогаш оптимист. Мислам дека процесот оди во добра насока. Останати се уште некои документи кои што треба да се потпишат. На 22 овој месец го подпишуваме договорот за грант, обезбеден грант од еден механизам на Европската Унија, се вика Western Balkan Infrastructure Facility, значи грант пари за да се ослободи дел од заемот кој што е земен од двете банки. Така да мислам дека овој проект води во добра насока и мислам дека скоро ќе започнеме со негова реализација.